Центарот за истражување и развој на општеството Визија од Кичево, заедно со Здружението за заштита на животни и животна средина Анимал СОС од Кичево, одржаа мини обука за тоа како да се подготви добар проект со кој би аплицирале до соодветните институции и различни фондации, за да можат да обезбедат средства за реализација на тие проекти во насока на вдомување и грижа на животните и нивен соодветен третман. Како еден од поголемите проблеми од овие две невладини организации го посочуваат проблемот со бездомните кучиња. Денеска сме тука дојдени и покрај оваа мини обука која ќе одржиме, сме дојдени тука и да разговараме за одредени предлози кои сакаме да ги доставиме до општината за решавање на проблемот со бездомните кучиња. Ние извесен период веќе разговараме за овој проблем и како тој би се решил, и од она што како заедно сите го имаме констатирано како заклучок е тој е предлогот што опфаќа, што планираме да го доставиме до општина, а опфаќа едно системско решение. Ваквата состојба со бездомните кучиња во Кичево тие предлагаат да го решат и со предлог до општина Кичево да обезбеди простор за изградба на еден мини стационар, каде што посебниот оддел кој би се формирал во рамки на јавното претпријатие Комуналец заедно со Здружението Анимал СОС би се грижеле за бездомните кучиња згрижени во овој стационар. Она што ние го предлагаме е да се изврши една систематизација во јавното комунално претпријатие, преку која систематизација одредени работни места во ЈП Комуналец ќе се пренасочат кон, односно одредени луѓе кои веќе се таму вработени, ќе се пренасочат кон друга област, односно тоа е заштитата и грижата за бездомните животни. Тие се надеваат дека со овој нивни проект во голема мера би се заштитиле кучињата бездомници низ кичевските улици, а со тоа би се намалила и опасноста на граѓаните од нив.